Општина Кривогаштани интензивно работи на реализација на повеќе инфраструктурни проекти. Во тек е реализација на два канализациони системи во населените места Крушеани и Славеј. Инвестицијата е тешка 310.000 евра, а парите се обезбедени од Агенцијата за финансиска поддршка и рурален развој. Овие села за прв пат во својата историја ќе добијат канализација. Според договорот, таа треба да биде завршена ова лето. Плоштадот во населеното место Кривогаштани е во завршна фаза, а во ова населено место започна и изградбата на уште една нова улица, која што е дел од проектот за изградба на три улици во населените места Бела Црква Воѓани, Обршани и Славеј. Проект кој чини 200.000 евра, пари обезбедени како кредит од Светска банка. Очекуваме во наредниов период да ни бидат одобрени уште неколку проекти, бидејќи минатата недела беа дојдени од Светска банка, од Министерството за финансии и Европска унија, за средствата обезбедени преку ИПА програмата во висина од 260.000 евра, тоа е грант за општина Кривогаштани, каде што очекуваме веќе во летото да бидат објавени тендерите за изградба на општинската зграда, зелениот пазар и комплетно замена на уличното осветлување во целата општина. Моментално исто така во полн ек е и изградбата на регионалниот пат Кривогаштани Воѓани, кој што според најавите на изведувачот, тоа е германската фирма Штрабак, треба да бидат готови за два месеци, значи до крајот на јули месец. И исто така можам да кажам дека преку Министерството за култура и Филозофскиот факултет во Скопје имаме нешто како новитет во нашата општина, односно во местото викано Локвенско кале се работи еден археолошки локалитет, каде што според најавите на лицата вклучени во таа активност, сметаме дека ќе се пронајдат антиквитети во периодот од трет, четврт век пред нашата ера, што покажува еден континуитет на постоење на населба во нашата општина. Од страна на Министерството за локална самоуправа, на општината им бил одобрен уште еден проект, тежок 2 милиони денари, за изградба на уште една улица во Кривогаштани, која ќе се реализирала во две фази. Моментално сите проекти кои што се во фаза на реализација, најавените проекти и реализираните проекти, според нашите проценки, вкупната сума на сите е околу 5 милиони евра, а моментално сите оние проекти кои што се во фаза на реализација е некаде приближно 3 милиони евра или 2,8 милиони евра конкретна сума. Според локалната самоуправа, се очекувало 90% од сите овие проекти да бидат завршени оваа есен.